Еве, ќе пробам да почнам од проблемот и борбата со корупција, па ќе дојдам до одговор на тоа зашто не гласавме за избор на обвинителот. Прво, не мислам дека било како и на било кој начин оваа влада се бори против корупција. И тоа ќе го објаснам низ факти. А тоа е нешто што три месеци назад го зборуваме интензивно. Имате влада која што е инволвирана во два типа на скандали. Прво, една тендерска шема која што многу пати ја зборуваме јавно. Имате 161 тендер, фирма која што во јавноста се поврзува со актуелен директор од владата. Имате фирма која што има двајца вработени, добиено 9 милиони евра граѓански пари. Имате фирма која што постои неколку месеци, добива 5 милиони евра. 77 тендери за една од омилените фирми на ВМРО-ОКГ, која што испадна дека и сопственикот бил поранешен член. Понатаму имате 54 тендери добиени на друга фирма. Унгарски пари кредит зедоа, за да можат сето тоа да го сервисираат и да го свртат.